луѓето, контролирани се условите, бројот на честиците, температурата, влагата и така натака. И тоа е првиот дел кој што треба да биде исполнет, а секако мора да биде испочитувана и регулативата за добра агрикултурна пракса, каде што се води посебна евиденција и ваквите одгледувачи треба да имаат пред се ваквата лиценца. Она што е форми, смееме да набавуваме и можеме да набавуваме и да користиме канабис само од лиценцирани фирми, од фирми кои што имаат ваква лиценца за добра агрикултурна пракса. Секако се подкрепува со делот на анализите и овие екстракти понатака се вградуваат во нашите фармацевтски производи. Третиот дел од производството, тоа е производство на веќе производство на фармацевтски дозирани форми во различни облици, дали се тоа раствори, креми. Влеговме во една нова инвестиција заедно со германски партнер, правиме joint venture, градиме нова фабрика со капацитети, со површина од околу 1300 квадратни метри, во кои што ќе бидат обезбедени сите барани услови согласно регулативата. Значи, производството се одвива во класа, во простори каде што класата на воздух е ISO 8 или класа Д, вклучувајќи и микробиолошкиот енвиронментал, додека пакувањето ќе се одвива во класа ISO. Категорија. А земете во предвид основно со кое се гордееме. Ние сме фармацевтска реномирана фабрика која од 2011 има европски сертификат за сообразност со нормите на добрата производна пракса. Извезуваме во 30 држави, меѓу кои во европски држави, и ние во однос на постапувањето при производството, контролата на квалитет на сите влезни суровини, на сите интермедиерни фази и на финалниот производ во оригинално пакување, немаме никаков компромис дали се работи за лек за европски пазар или се работи за производ од канабис, кој се вика граничен производ или се вика препарат кој содржи CBD и THC, независно. Како може да спори дека пациентите кои се болни од карцином, кој е болест во широки размери кај нас, немаат подобрување на апетит, подобрување на сон, намалување на гадење и повраќање? Тоа во Македонија го чекаме 3,5 месеца, а у Швајцарија 10 дена. Не знам кој е паметен, кој е луд. Не знаем.